Почитувани љубители на пишаниот збор. Јас сум Андријана Ристевска, претставник на Клубот на литературни творци Прилеп, кој од годинава ја превзема организацијата на веќе традиционалната меѓународна манифестација Поетско Маркуполе. Оваа година настанот ќе се одржи утре, сабота, 31 август, на летната сцена на Домот на култура Марко Цепенков и ги покануваме сите заинтересирани, било како учесници или како слушатели на убавиот пишан збор, да присуствуваат на овој настан. Години наназад оваа манифестација се одржува на Маркуполе, меѓутоа оваа година заради некои технички проблеми решивме да ја одржиме на летната сцена во Марко Цепенков. Многу сме среќни што секоја година се зголемува интересот, расте интересот и се зголемува бројот на учесниците на овој настан. Секако, огромна благодарност до досегашниот долгогодишен организатор на оваа манифестација, библиотеката Борка Талески од Прилеп, до Домот на култура Марко Цепенков и до секторот за култура при локалната самоуправа Прилеп. Нешто повеќе за тоа од кога почна да се организира оваа манифестација, кој беше иницијатор на оваа манифестација, која беше целта и како течеше хронологијата на настанот, ќе ви каже господинот Петар Петрески, директор на Градската библиотека Борка Талески во Прилеп. Ви благодарам.